да се намали употребата на петарди и други пиротехнички средства, а со тоа да се спречат несаканите последици кои можат да настанат. Ова е целта на Локалниот совет за превенција од детско престапништво. Во основните училишта се реализираат едукации на децата за тоа зошто треба да ги одбегнуваат пиротехничките средства, а денеска беа опфатени учениците од основното Васил Главинов. Презентација на тема превенција од употреба на пиротехнички средства. Иницијативата беше и на самото училиште, значи претходеше на ова што се случи како договор со локалниот совет, бидејќи во пресрет на новогодишните празници навистина се почнаа веќе да се активираат употребите на пиротехнички средства. Увидовме дека тоа е навистина еден голем проблем кој што се провлекува со години наназад и одлучивме дека треба да ги едуцираме учениците во пресрет на новогодишните празници. Учениците се свесни за последиците кои можат да настанат од употребата на петардите. Статистиките говорат дека токму тие се најчести жртви од употреба на пиротехнички средства. Надлежните се надеваат дека едукациите во училиштата ќе придонесат за намалување на бројот на малолетници кои употребуваат пиротехнички средства. Многу е важно учениците да ги увидат и да ги согледаат последиците, затоа што последиците се навистина и во животна опасност. За продавачите на пиротехнички средства, законот предвидува парични казни.